тоа е едно пријатно изненадување и еден вид на признание дека се гледа дека некој го прати мојот труд и се што правам јас во врска со музиката, што е супер. Здраво, јас сум Андреа Мирчевска, студирам на Факултетот за музичка уметност во Скопје, на одсекот популарни жанрови. Студирам контрабас во класата на Кирил Туфекчиевски и свирам во повеќе состави. Последно, сега моментално свириме редовно со триото 4x0. Ме привлекува да ја слушам и да ја свирам таа музика. И никој друг жанр и не ме привлекло така како џез музика. Затоа се одлучив да се соживувам со неа. Првата ствар што ја слушнав од џез музика беше од Чарлс Мингус, Moanin'. Ме привлече звукот и улогата што ја има контрабасот во таа музика, конкретно во неговата музика. Па, мислам дека е добро до негде, бидејќи се отварат нов начин на експериментирање со музика, што не секогаш ако е електронска мора да значи дека е лоша. Битно да свириш и да живееш со музичари со кои што ти си близок и создаваш музика со нив. Не е битно слава или тоа што најчесто музичарите се стремат да бидат на светска сцена, што не е ни толку битно. Да бидат искрени кон самите себе и да знаат точно што сакаат и да се борат за тоа. Ако не сте слушнале за џез музика досега, дајте шанса, не знам, да не е толку комплицирана и колку што изгледа и звучи. Баш е пријатно.